Новинарите мора да бидат безбедни додека ја извршуваат својата работа, порачуваат од Министерството за внатрешни работи. Според нив, секоја закана, притисок или напад врз новинар е напад врз јавноста и правото на информирање. Затоа во земјава е во тек формирање национален комитет за нив, кој ќе треба да реагира на време и да спречи несакани случаи. Институциите веќе соработуваат со новинарските здруженија и обвинителството за подобра заштита на медиумските работници. Целта е јасна: новинарите да известуваат слободно, без страв и притисоци. Безбедноста на новинарите за Министерството за внатрешни работи е еден од врвните приоритети и МВР е максимално посветено на ова поле. Во таа насока потпишан е меморандум за соработка со Здружение на новинари на Македонија. Имаме одредено национална фокална точка и локални фокални точки во склоп на кампањата на Советот на Европа за заштитата на новинарите, а континуирано се одржуваат и работилници и обуки на кои учествуваат полициски службеници, новинари и обвинители. Соработката со обвинителството и ЗНМ е на највисоко ниво, а заеднички изработуваме и прирачници за справување со можните предизвици околу безбедноста на новинарите, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму потенцираат дека слободата на изразување и слободата на медиумите се основни демократски вредности загарантирани со Уставот на Република Македонија, Европската конвенција за човечки права и со меѓународниот стандард. Слободата на изразување и слободата на медиумите се основни демократски вредности загарантирани со Уставот на Република Македонија, Европската конвенција за човечки права и со меѓународните стандарди. Новинарите имаат клучна улога во информирањето на јавноста и во вршењето на својата професионална должност, придонесуваат за отчетноста на институциите, владеењето на правото и заштитата на човечките права. Република Македонија, како земја членка на Советот на Европа и како држава која се стреми кон полноправно членство на Европската Унија, има обврска и интерес да обезбеди безбедна и поволна средина за новинарите, додаваат од Министерството за внатрешни работи. Инаку, Советот на Европа во 2016 година ја усвои препораката за заштитата на новинарството и безбедноста на новинарите и другите медиумски актери, која утврдува четири клучни столба: превенција, заштита, гонење и промоција на свесност и образование. Дополнително, во 2023 година започна европската кампања „Новинарите се важни“, со цел зајакнување на националните механизми за заштитата на новинарите.